Благодарам колега Илиовски, конкретно за амандманот. Да ги запознам жителите на општина Карбенци дека за овој амандман има една добра и една лоша вест. Ке почнем од лошата. После 7-дневна дебата и одбивањето на сите амандмани, предпоставувам, но дај Боже да бидам не во право, дека и овој амандман со кој што се бараат 19 милиони и 620 илјади денари за да се направи улица и пристап до мостот во селото Карбенци во должина од 600 метри ќе биде одбиен. Но има една добра вест. После 12 април овој буџет ќе претрпи ребаланс. И граѓаните на Карбенци можат да бидат убедени дека благодарение на Трајчо Димков и Никола Мицевски со поднесување на амандман во рамките на тој ребаланс ќе го добијаат она што го бараат. А не бараат многу, бидејќи не дошла оваа држава до 300.000 евра за да бидат задоволени апетитите на една општина која што навистина функционира, е жива општина, општина во која што не е зголемен наталитетот, општина во која се намалува иселувањето. Впрочем, Социјалдемократскиот сојуз имаше една парола, една флоскула која што обожаваше да ја практикува до 2016 година и после неа спомена. А тоа е општество за сите. Општество за сите значи рамномерен развој и рамномерна реализација на проектите во сите општини во Република Македонија. Но што добивме? Општество за никој. Затоа што нема општина која што може да се пофали дека нешто реализирала и дека функционира. Единствен мост кој што се направил во овие 3 години, а сме го слушнале, е малото мовче во Прилеп, кој што, односно, не е направено, туку само проектирано. 5 метри широко, 7 метри долго, 600.000 евра. Еве, почитувана македонска јавност, почитувани штипјани, прилепчани, како се реализира програма. 700 страни отчет за тоа што е реализирано. Можете да замислите во овие страни колку проекти се реализирани. А сега, со што ќе се пофалите вие? Со што ќе се пофалите вие конкретно во општина Карбенци или во Штип? Кажа градоначалникот на Штип во својот отчет. Успеав да асфалтирам 1000 метри или 10.000 сантиметри пат. Цел Штип, град кој што навистина функционира, индустријски развијан, универзитетски центар, за 3 години успеал да реализира еден проект 1000 метри асфалт. Замислете. Па во нормална локална самоуправа тоа треба да биде рутина, дневно треба да се асфалтира по толку. Ама вас ви умот во друго. Не ви е во реализација на проектите. Вас ви умот во друго. И затоа сте стасани до ова дередже. Затоа 86% од граѓаните на Прилеп не се задоволни од својот градоначалник. За Штип не знам, ама сигурно бројката почнува со 8. За Ѓорче Петров ја видовте баба Перса вчера. Ја видовте? А баба Перси постојат во секоја општина. И во албанските, и во македонските, и во турските сакаде. Затоа што нема проекти. Затоа ви се уваат баби Перси, нема ке да ги кажат проблемите. Градоначалниците се недостапни. Нема каде да се пожалат. Гледаат дека нивните мала, нивните урбани заедници, нивните местни заедници не се опфатени ниту со денар во буџетите. Еве конкретно, да прашам, економисти сте. За која општина во Република Македонија од тие 82 имате предвидено проект во буџетот? Јас барав, барем за мојата општина, не постои именката Прилеп. Во 4 милиарди евра. Освен тоа дека ќе се исплаќаат плати, социјални надоместоци и пензии, повисоки за 36 денари. Ниту една капитална инвестиција, ниту еден капитален проект. Ниту базен затворен, ниту нов театар, да не правиме муабет за обиколници, клучки и регионални патишта, ништо. Не постои Штип, не постои Карбенци, конкретно за амандманот, не постои Прилеп. Не знам која општина постои. Еве, кажете ми. И затоа, почитувани жители на Карбенци, секогаш тргнувајте од добрата вест. После 12 април, со ребалансот, со новиот министер за финансии, со новата влада, општина Карбенци ќе се развива така како што се развиваше до 2017 година. Со крупни чекори во интерес на граѓаните.
Тоа е општество за сите, кога се развиваат сите општини, а не кога се развиваат само сметките на определени функционери. Благодарам.